Тројцата кандидати за председател на државата во предизборната кампања можат да потрошат максимум 10 милиони евра. Пендаровски, Силјановска и Река, според правилата, за своја промоција во кампањата може да потрошат по максимум 3,2 милиони евра или по 110 денари за секој запишан избирач кој ги има над 1,8 милиони во земјава. Од буџетот на државата ќе бидат платени сите трошоци за рекламирање во медиумите, а за митинзи, билборди или изборен материјал, парите ќе ги обезбедуваат кандидатите или партиите кои ги поддржала. Сега ќе го цитирам изборниот закон. При финансирањето на изборната кампања, учесникот во изборна кампања може да потроши најмногу до 110 денари по запишан тип. За платено политичко рекламирање на телевизиите се предвидени вкупно 9 минути на 1 час програма, по 4 за власта и 4 за опозицијата и 1 минута за политички партии кои немаат пратеничка група во собранието. 4 минути на власта ќе ги поделат кандидатот за председател на Социјалдемократскиот сојуз Стево Пендаровски и градоначелничките кандидати од СДСМ и ДУИ. Кај опозицијата, кандидатот за председател Гордана Селјановска ќе го подели времето од 4 минути помеѓу Блерим Река, вториот кандидат за председател од опозицијата и градоначелничките кандидати од ВМРО-ДПМНЕ, Алијанса за албанците и БЕСА. Од понеделник почнува изборната кампања. Медиумите се под засилен мониторинг на Агенцијата за медиуми, а во кампањата е строго забрането учество на малолетници. Не е дозволено и терање на кампања на кандидатите на верски, спортски, културни и забавни настани. Народниот правобранител ќе отвори бесплатна телефонска линија на која граѓаните ќе можат да пријават повреди на избирачкото право. Секој има право да се изјасни за својата опција, без притоа да трпи последици. Граѓаните се тие кои одлучуваат. Никој не смее во нивно име, преку разни форми на притисоци, уцени и закани да одлучува. Граѓаните не смеат да молчат. Народниот правобранител апелираше до функционерите да не се осмелат да вршат заплашување и притисок врз вработените. Освен новиот председател на државата, граѓаните на овие избори ќе треба да ги изберат и градоначалниците на Охрид, Ново Село и Дебар.